изпитувана съм като дете от мало. Аз нация не делам. И богатство не тражам. Богатството тук ти оставиме. Битно е човечанството да видиме близко. Да се споиме фака, що е. Пощо аз, Сузана е македонка, аз съм турчинка, ама много добро разберем се с нея. Исто како да ми е сестра. Аз съм никога ни делам албанци, ни македонци, ни роми, ни бошнаци, ни власти. Съм живеял с разни национални власти. До сега не съм имал проблеми, нищо. Ден днеска немам и така ти останам до край. Некой различува, да, богатство, ама мене се исто. Днеска имаме, утре немаме. Днеска немаме, утре ги имаме, то е то. Под исто слънце сме, под исто Господ сме. Само Господ ще отделил начин. Ти си турчинка, аз съм турчинка, ти си македонка, а исти Господ на сите ние. И сакам се начин до край, така да биде сите заедно. Аз никако не разделувам. И днината така да бидат. Що ќе доладят и мали деца, и по-млада генерация, що е, исто да почитуват, како што аз кажувам. То е най-доброто. По-добро ќе бидеме, по-близко ќе бидеме. Да се чуваме се. Пошто от едни други ќе се научим. Аз от тебе, ти от мене, се от ден на ден начин тоа, се луѓето ќе имат доверба, разбирање, да нема вака, значи аз различувам и добри луѓи, и лоши луѓи. Така съм се навикнал, от таква средина съм бил, со разни луѓи. Пошто аз шо почитуваше, ме однесе уше по-далеко да одам. И тамо истото луѓето многу почитували. Не е то, што се вика, црна кожа има, бела кожа, ама срцето сите на исто начин. То највише ми поврзуваше и луѓето многу ми почитуваше, ми поштувале истото. Јас со порака сакам, значи никогаш да не го различуваме, едно до друго да се помагаме. Денеска вие на мене, утре треба и јас за вас да помагам нешто. Направете разлика, почитувајте различностите.